30 години. Организација на жените на Општина Свети Николе. Ако треба да изберам еден збор за да ги опишам колегите од Организацијата на жени на Свети Николе, тоа би бил борци. Го паметам нивното успешно лобирање во 2004 година за измени на Законот за здравствена заштита, кои обезбедија бесплатни гинеколошки прегледи за жените. Затоа ние во МЦМС во 2005 година немавме дилема кому да му ја дадеме наградата за граѓанско општество и демократија. Подоцна дознав дека тие се заслужни и за обезбедувањето на мамографи, а потоа и за бесплатни мамографски прегледи за жените. Ова беше клучно во поголема превенција во борбата против ракот на дојката. Како грантисти на Цивика Мобилитас, имав можност и одблизу да го почувствувам нивниот ентузијазам, желбата за соработка, нивната посветеност, нивната подготвеност да се помогне таму каде што има потреба. Среќен роденден, ОЖО Свети Николе. Нека ви се множат успешните проекти и задоволните корисници на кои што сте им го подобриле животот.